се чини, дојде денот да се плати сѐ што е туркано под тепих веќе деценија и пол. Јазолот го пресече Судот за човекови права во Страсбург. Железничко патен премин кај Кумановско Лопате. Оваа сцена ја затекнавме случајно на 9 декември. Ни даде повод да провериме дали исклучок или правило. Елизабета Дуковска не се откажува од оспорување на пресудата со која Управниот суд го поништи нејзиниот избор за уставен судија. Заради тоа го дадов предлогот до Судскиот совет, со кој велам дека треба да се достави само известување до Управниот суд, до Собранието, а и до мене, дека оваа пресуда е неподобна за извршување и не може да се изврши. И без номинација за Оскар, шампањ за приказната за Силјан. Она што го достигна е една магија за мене.